Драги пријатели, пратеници и сите Македонци, многу сум радостен што почнаме да зборуваме меѓу себе. Претседничката на Германија дојде еднаш во Америка и зборуваа нешто со Доналд Трамп, ама имаа некои неразбирања. И седна таа на една страница, тој таму, Доналд Трамп мало нервозен, и таа рече: „Стално сум рекла и ќе речам да збориме еден со друг, а не да збориме еден против друг. Само така ќе решиме работи. Ние овде сме све исто.“ И интересантно е, приметив кај вас се нервирате. Нема потреба. Сите работиме за иста цел. Зар не виѓате? Работиме за Македонија. Е, па сега мало мислењето е подругше, ако тоа е здраво. Ја. Исто и претседателот Клинтон еднаш имаше проблеми со републиканците. И ја го посматрав, и едната страна даваше аплауз, другата ќути. Добро. Утредента дојде поново и рече: „Драги мои колеги, рече, и пријатели, вчера читав во еден часопис, пронашле некоја врста на мајмун која била многу слична на човекот. Па рече, која е разликата меѓу нас, републиканците и демократите?“ Значи, нема никаква разлика. И тогаш двајцата му аплаудираа. Така и вас. Не виѓам никаква разлика меѓу вас. Вие сте сви прекрасни луѓе. Прекрасни луѓе. Добро, мало идеите се другши, па во тоа е убавината. Ајде, вие многу влагате, извинете, не сакам да сум критичен, влагате во детали, во мали деталчиња. Бранко рече ово, Станко рече ово. Чекај бе, не работиме за Бранка и Станка овде ние. Ние работиме за Република Македонија. Ајде, момци, и девојки, овај, да се пробудиме, да истресеме тие вошки од себе, да станеме луѓе. А што е наједноставно? Што е наједноставно? Речи што ти викат срцето. А не измислете ли некој. И многу ми е драго што можам ова да го речам во публика и ајде да се сретнеме. Ајде да станеме како што сме прекрасни. Мене милина ми е да влезам во парламентот, зашто и гледам овие лица. И ја немам разлика кое лице го гледам. Сите сте ми убави, прекрасни. Апсолутно не ми е важно. Ма не е така. Е, така треба вие да гледате еден со друг, а не да го примате. Благодарам. Господине Бранко, мене благодарам. Ја виѓам дека е смешно, затоа што подругше ги гледам работите. Али бидите луѓе, поубо ќе спиете, поубо ќе јадете и све ќе ви иде добро. Ајде, да сте здрави и живи. Благодарам.